Во организација на Здружението на пензионери од Кичево, денеска по 14-ти пат се одржа регионалната ревија на песни, музика и игри. Освен претставници од Кичево како домаќини, на ревијата со свои претставници учествуваа и здруженијата на пензионери од Гостивар, Македонски Брод, Охрид, Дебар, Струга, Вевчани и Лабуништа. Оваа манифестација има ревијален карактер, нема такмичарски, али сепак здруженијата сакат да се прикажат со подобар репертоар на народни песми и ние, пензионерите, најмногу ја негуваме народната музика, фолклорот, обичаите народни и така натака. Учесниците на ревијата претходно со песна и оро преку дефиле прошетаа низ централното градско подрачје, а веднаш потоа во големата сала на Центарот за култура Кочо Рацин во Кичево започна централната манифестација на која сите учесници настапија со неколку музички точки. На 22 овој месец, Здружението на пензионери од Кичево ќе учествува и на регионалните пензионерски спортски игри кои ќе се одржат во Дебар.